Без животното тело на исчезнатата јело од Кочанско ризари пронајдено во канал за наводнување. Имено во 14 часот и 55 минути во полициската станица Виница било пријавено дека на местото викано Гурица, во непосредна близина на магистралниот пат Кочани-Делчево во канал за наводнување, било пронајдено без животното тело на 56-годишната јело од ризари Кочанско. Смрт без траги на насилство констатирал лекар од итната медицинска помош. Увид извршила увидна екипа на ОВР Виница, а по насок е најавено винител телото на починатата било предадено на семејството. За истата на 11 јануари беше пријавено дека се оддалечила од домот. На 11 јануари 2022 година во 9 часот во полициската станица Кочани, 48-годишниот НС од село Облешево, општина Чешиново, Облешево, пријавил дека од незиниот дом во населбата Оризари, Кочанско, се оддалечила 56-годишната ЈЛ која имала здравствени проблеми. Се преземаат мерки за пронаоѓање на лицето. Стоеше тогаш во дневниот билтен на СВР Штип. По ЈЛ трагаше полицијата, семејството и пожарникарите од доброволното противпожарно друштво.